фрустрирани купувачи во белорускиот град Хомеле изразија несогласување поради затворањето на малите продавници. Повеќето продавници се затворени бидејќи нивните собственици се противат на новите царински правила, според кои потребни им се сертификати кои чинат многу пари и со кои ќе може да увезуваат производи од Русија. Некои тезги на пазарите во Минск исто така се затворени. Собствениците на мали продавници не можат легално да ги продаваат увезените производи, бидејќи руските добавувачи одбиваат да им издадат нови документи за стоката. Стотици поранешни владени работници излегува на протести во афганистанскиот главен град Кабул и маршираат до зградата на парламентот. Тие бараат да бидат вратени на нивните работни места. Најмалку 1500 лица беа отпуштени од работа кога афганистанската влада ја суспендираше програмата за издавање на електронски лични карти. Властите соопштија дека програмата е суспендирана поради недостаток на меѓународна финансиска помош.